za da go napušta svoje to dalečno vreme. I da zapova do beskraji, kade što nekogaš nikoj ne zna el za pepel da. I da zapova do beskraji, kade što nekogaš nikoj ne zna el za pepel da. Почитувани гледачи, добро вечер. Еве повторно сме во потрага по вистинскиот збор. Верувам дека еден ден ќе го пронајдеме и дека и тогаш нема да заврши ова вечна потрага по вистинскиот збор, бидејќи луѓето само погрешно мислат и погрешно велат дека нема вистински зборови. Јас со тоа не се согласувам, мислам дека има и вистина, има и вистински зборови. И добро е што ги има, затоа што се друго би било само лага. Но, како и да е, ние го продолжуваме овој наш циклус на портрет емисии со познати, истакнати, значајни личности од културата и уметноста, првенствено писатели. Денешен наш гостин е Ерол Туфан. Ерол Туфан е писател од Македонија, кој што денес живее и работи во Турција, инаку добар дел од неговиот живот го помина овде во Македонија и не случајно често и доаѓа, се навраќа на својот роден крај и мене ми е мило што денеска токму со него ќе ја имаме ова наша емисија. Па моето прво прашање за Ерол, со кого се знаеме повеќе децении и сме пријатели, е: Ерол, ти денес работиш и живееш во Истанбул, во Турција, но често доаѓаш во Македонија. Која е основната разлика во животот овде и таму? Сега, прво, добра вечер на гледачите на вистинска телевизија и на ова емисија која што ја уредуваш ти. Точно е, јас 92 година се иселив во Република Турција. Значи, од својот живот 33 години преживеав, живеев овде во Гостивар, во Скопје, а потем се иселив во Турција. Во Турција исто, прво отидо во Анкара, потем во Конја неколку години и после последните 20 и нешто години во Истанбул. Која е основната разлика? Основната разлика е што сепак Македонија е многу помала земја која што не изникна од таа федерација. Географски, територијално и според населението. Турција е многу поголема. Понатаму Истанбул е еден од најголемите светски градови. Так. Околу 20 милиони има и се наоѓа на два континента, што е раритетот, бидејќи во средината има Босфор. Меѓутоа, за мене исто е убаво и Вардарот е во средината на Скопје. Јас секој утро пешачам покрај Вардар, особено овој дел што е на кај аеродром. Да. Таму е, да, со велосипеди. Навистина е убав тој дел за рекреација, за и тогаш и размислувам нормално о ти. Јас некогаш се јавам дека сум од таа школа на од антиката, перипатетичари, кои што движејќи се и дебатираат и разговараат и дури и запишуваат во некои елементи од своето творештво. Се се движи и се се менува. Да, точно. Се се. Па и ние, и други бевме кога се запознавме. Други сме сега, така е. Второто прашање за тебе, Ерол, е повторно поврзано со Македонија, но
и со твојот роден Гостивар. Ти си роден во Гостивар, живееш и работеше во Скопје, сега си адвокат, а во Скопје се занимаваш и со политика. Па, додека се возевме наваму кон студиото, малку проговоривме за политиката накратко, ама сакам да те прашам, во правото има закони и правила. Во политиката велат дека нема правила и закони. Сега, тоа е малку деликатно прашање. Ај вака ќе ти одговорам. Ние на правниот факултет во Скопје, науки, зборам за државниот, нели? Државниот, така. Тоа е релевантен сега. Тоа има овие 100 университета, тоа не зборам. Така. Тамо имавме студии во три насоки. Имаше таа клучната, значи таа правосудна насока, имаше ова правно-политички студии и имаше интердисциплинарни, новинарство. И некои професори предава и на политичката група, и на овие новинарство, ама некои стрикно само на правен. И аз, бидејќи сум студирал едно и друго, јас могу долго студирам во Скопје, најмногу 9 години, студирав и на политичката и на правосудната насока, па после во Турција повторно студирав правен, не ми признаа диплома од овде. Да, да ти ги признаат испитите. Да. Работата е... има дистинкции, стрикни дистинкции. Во правото постои норма, постои став кој што е запишан. Постои номенклатура, постои закон. 24, не може да видат 5. Тоа се, може ово да се влече, ама не може толку. Така. Оти убиство, убиство е сегре. Не може да се релативизира до крајност. Да, ама политиката е нешто друго. Тамо може 2 плюс 2 да биде и 4,5. 4,5. 4,5, не би рекол 6. Јас во младоста, абе, други времења беа тоаш, и федерација имаш, и друга држава, други концепти, други погледи на свет, други устави, сето други сваќања. Тогаш моето прво работно место беше во градската конференција на Младина, тоа беше политичка организација во системот. Таа бе политички работник одговорен токму за тие прашања. Идеологија, политички систем, студентски движења, култура, културологија. И многу често, ја имав таа среќа, имав шефови кои што ме развира и ме толерира, и ја многу често патував во Словенија, во Хрватска, во Србија, на тие семинари, на тие разговори, тие мисли што доаѓаа, да речеме, од Франција, од Англија. И оттамо ми е таа љубов за идеи. Оттамо е вградена. И на 28 години јас го напуштив тоа. Ја напуштив таа работа и отидов на улица, како што знаеш. Дори и ти беше во Млад Борец, ми објавуваше некои текстови тамо. Па после во студентски збор станав уредник на политичките страници. Да. И така, тој период од 88 до 92. Е, сега, Еро, и следното прашање е поврзано со твојата младост, бидејќи ти уште во младоста се определи за новинарството и литературата. Па моето прашање овој пат ќе биде директно. Зошто се определи токму за новинарството и литературата? Видете, затоа што во тој период, зборувам период 85-та до 88-та, кога бев политички работник, а после тоа, нели, влегов во овие слободни води, новинарски и литературни, затоа што по тие семинари во Словенија, во Хрватска, во Србија, во Белград посебно, увидов дека постојат лица, интелектуалци, кои се независни, кои не зависат од политичката структура или од номенклатурата која што е на власт во тој миг. И веројатно тие ми беа привлечни како типови на луѓе што пишуваат, што може да говорат слободно. Добро, се некои се биле и прогонувани, ама да речеме Небојша Попов,
Da. I cela ta plejada od Beogradske, od univerziteta, od ČSO smašite. Ili da rečeme, ovo Zagreb, Kafkas imaše jedna odlična kafana u Zagrebu i tamo često posetije seminari se družev me i slušav ideji nešto što ne znajev, pa se vraćav doma u Skopje, imam sreća od tatkom i to mi pomagaš, i to veše francuski djak, veše dugo u Francija, mi noseše knjigi. Znači, mislim da kad može čovjek u životot da vide koliko je vozmožno samostojen u mistata, a za lebot, neka, dobro, imehme pomlali to još, so malko lep možemo da prebrodime. Pa znaš, i pomenuli ti tije patišta. Mislim da je ubavo što se nam vrativme na ovoj period, od tvojot život i od tvojot raboten vek, bideći togaš, koga ti beše aktiven na politički plan, v sušnost, ti podgotpuvaše politički kadri, među drugoto, ги советуваше и им подготвуваше и говори. Да, бе, идеолог, така. Идеолог настапи, но на индиректен начин мислам дека и тебе те подготвува за некоја раководна функција. Но сепак ти одлучи да се приклониш кон слободните личности и умови, кон интелектуалците, а еден од тие интелектуалци, кој што мислам дека цел живот тебе ти е движачка сила, еден спиритус мовенс, е твојот татко. Ти го спомна пред малку, а токму и моето следно прашање поврзано со него, бидејќи чинам дека твојот татко има посебно место во твојот живот, како и сите татковци, нели, во животот на нивните синови и па и ќерки, но посебно кај тебе, мислам дека тој има пресудно влијание врз тебе. Па би сакал малку се задржиме на твојот почитуван и навистина ценет родител. Таткото. Да, точна е, таа констатација е точна, затоа што тој цел живот ми импонираше, бидејќи како дете на Кондураджија, на Чевлар во Гостивар, излегол, бил во таа плејада на либералистите, со Крсте Црвенковски, со Славко Милосавлевски, со сите тие мислители кои што биле во политиката, Нетков, Бајалджиев, И после тоа, од кога си ги трнали од политиката, 70-тите, тој отишол на Сорбона и тамо бранил докторат од социологијата, после се врати овде, работеше во социолошкиот институт и после тоа отиде во Турција, во Анкара, на универзитет, тамо беше професор по социологија, па се после тоа во Истанбул и од тамо се пензионира и почина во Истанбул. Тој ми беше пример на еден слободарски дух, кој што не признава граници во мислата и во пишувањето, нормално. И јас се тружев колку можам да го следам со тоа што јас повеќе превагнав кон литературата, а тој остана повеќе во сферата на науката и нормално, затоа што тој и такви му беа и афинитетите, а имаше семејство, деца и, како што реков, дете од работничко семејство, немал други алтернативи, тој секогаш во разговори тоа ми го велеше. Ти можеш да бидеш слободен и да изиграваш боем или поем. Ама од нешто мори да живееш. Ама има за тебе... И духовна, ама и материална. И материална, да. Ама, рече, јас немав. Ние бихме шест браќа. За него зборува. Така, така. И јас морав да викаше да заработувам. Затоа кога пишувам, секогаш мислев до каде. Јас, например, кога пишувам, не мислам до каде. Моите, да речам, компаративни нешта се, да не мислиме високи нешта, и тоа едно од книгите што многу голем впечаток оставиле врз мене е Жан-Жак Русовата «Белешките на слободниот шетач или минувач», која што е сосема спротивна од неговиот обществен договор, во кој што ги кажува принципите како треба се формира едно модерно обшество, не и слободи и право на човекот, така натаму. А та за белешките за слободниот шетач, за која што јас напишав одличен приказ, есеј, објавен во студентски збор на цела страница во тој период, и сите се чудаа што е ова што те интересира, затоа што Русо тамо вели дека и во
tvrdokornite, onije koji što se bavac o nomenklatura, onije koji što se bavac o normativa, i oni postoje jedan slobodan um. To u stvari, to je za sebe govori, i to mene moćne mi veše privlečno u životu, i zato u tije sferi poslije se zapoznam sa Montaigne, sa Etienne de Boatije, so ona čovjeka, moja ta sobrga doma što će reći, abe, pa su drugarite si ti, ti je drugari nizvekovite. Dobro, ti s onim si šetaš, s onim si patuvaš. Na vistina, ubavo što го спомна ова, сето бидејќи мислам дека ти си номад, ти си слободен шетач, еден немирен дух, љубопитник, кој што секојдневно сака да патува, ама не само во физичка смисла, туку да патува и со мислите, и да преминува преку мориња, планини и други бариери, да ги прескокнува, но човек си кој што ги почитува традициите, ја почитува почвата, земјата, тлото. И јас, на гледачите само, чисто да им кажам еден детал, на кој што предмалку се сетив. Кога бевме, јас кога бев во Истанбул со тебе, ти ме однесе на гробот од татко ти, на гробиштата, и рече, дојди ваму, и ти таму се поклони на тој гроб, но ти ме однесе мене и на гробиштата во Гостивар кога бевме, и јас уште од тогаш знам дека ти ги почитуваш предците и дека ни еден миг, верувам и во сонот, не забораваш на семејството, на предците, бидејќи знаеш што значи некој да те донесе на свет, да те роди, и ти да ја имаш ова ретка привилегија да го гледаш сонцето, да ја газиш земјата, да имаш пред тебе езера, мориња и слично. И јас ти честитам што си таков, што никогаш не заборави ни на родителите, ама не заборави ни на Македонија, не заборави ни на Гостивар, ни на Скопје. Ти благодарам, Христо, што така мислиш. Јас овде само следното би сакал да го потенцирам. Сите ние, како луѓе, припаѓаме од една страна, нели, универзалци сме, да. Интелектуалци припајаме на целиот свет, граѓани сме на светот, се е тоа вред, нема тука проблем. Да. Меѓутоа, како луѓе, ние сме родени во одредено семејство, из одредени правила сме. Не можеш да избереш друго. Така е. Понатаму, јас сум среќен што сум се родил во Гостивар, затоа што од детство три или четири јазика веднаш учиш и веднаш учиш протиставени или различни традиции. Една мултиетничка средина. Мултиетничка средина, да. Во која што гледаш дека сето тоа екзистира и коекзистира и коабитира едното со другото. Да. Сите тие средини, да речеме христијански, да речеме православци, или да речеме македонци или власи, бидејќи имаше во Гостивар и власи, не, Поленаковиќ, понатаму албанци, понатаму турци, роми, дури имавме и босанци, некои босанци во Гостивар. И тоа би беше многу, пак е интересно ми беше, пошто е прв град на Вардар. Македонија за мене без Вардар не можам да ја замислам. Затоа и го почитувам. Таму е вруток, таму се врутоците. Анте Боговски, затоа го почитувам како еден за мене од најголемите и најдлабоките македонски поети, дека една од клучните книги му се вика Вардар. Вардар, така. Оти тој што не го почитува Вардар, тој не може да ја знае Македонија. Па ја нема Македонија без Вардар. Да. Во право си, Ерол, е сега сакав да те прашам малку да запловиме, да запливаме и во книжевните води. Ти од сите книжевни жанри посебно го сакаш и го практикуваш есејот. Па моето прашање е која е и каква е таа есеистичка магија што тебе толку силно те обзеде, те магепса? Точно е тоа. Јас во коренот сум есеист. Не, иако сум пишувал и раскази, иако имам објавено 5-6 книги поезија. Зошто? Има причина за тоа. Да. Во младоста
моите другари, бидејќи јас ја го студирав на правен, по цел не седев на филолошки, там Бели Мугри или во да, бифето. Да. Моите другари, тоешни, сите ти има по 4-5, по 4-5, не, по 2-3 книги, да, да речеме, да. Братислав Ташковски, да речеме, Ставе Ѓорго Димовски, па и ти, да. Александр Прокопијев имаше, тоа беше мој постар од нас, ама имаше да. Објавено расскази. Да, да. Јас не имам ништо објавено, бидејќи не се бавеше со политика, таму ги троше мислите. И се комплексираше. Да, и малку, да. Па да не сега што се овие, што се пополнува, ама да. Ама, од тие години, нели, 27, 26, 27, 28, веќе вече доста за поезија. Од ти поезија, то, тогаш мислеше... Се пише во младост. Да, не, за љубов, за да. Тоа. А бидејќи читав овие, нели, Пипреска, Оспонов, Руссо, да. И така, после запознав со Монтеги, тој флуиден текст, тој флуиден начин на пишување, во кој што во основа е разговор со себе есејот, да. За одредени прашања од животот. Тој есејот не би може да се подели на поетски есеј, може не биде литературен есеј, може филозофски, може политички да. Меѓутоа, мене по близок ми беше овој кој што е поетско-филозофскиот есеј, така, Монтени па после, јас, иако во овие што се бават со, што се професори на факултетите за литература, вела дека во Монтени почнал есејот, добро се, да. Као форма, да. Да, го сметаат за родоначалник. Ама, ама, ама. Не може Монтен да виси тамо да излезе, иако тој е период пост-ренесансен, да се роди сам по себе. Абсолютно. Мора да има една цела низа пред него, предходници. Например, Маркус Аурелиус, да. Например, Етиен де Боатије, например, па и Сенека би го ставил тука, па тука би го ставил и Цицерон. Да. Зошто? Затоа што проблемот да се разговара со себе не на стриктен филозофски начин, туку на еден по-лежерен, да речам, на еден по-поетски начин, на еден по-друг начин, кој што сепак е флуиден, кој што дозволува внатре да има и филозофски сентенци, па дури може и политички сентенци, ако ги читате на есејте на Монтен, ќе го увидите тоа. Да. Зошто оти Монтен во основата е правник, после тоа станува градоначалник на Бордо, тој е еден град на кај Атлантскиот океан во Франција, лево, значи ако гледаме на картата. Меѓутоа, долго време бил советник, сега ја да не речам понатаму, бидејќи се занимавал со некои спекулативни таму политички акции, за една странка во битките за тронот на Франција. Сега најново читам една книга, баш завчера ја земав од еден француски автор, тој сака да го појаснува Монтен, баш за тие нешта кажува. Зошто? Затоа што ние сме комплексни личности, не може секој да биде Шарл Бодлер. Абсолютно. Да биде 15 години, да пишува исти стихови и да ги поправа. И да пишува иста песна, тој има само три љубовници, да пишува песна за исте тие три љубовници, а најбата да биде таа за креолката. Тоа не може секој. Така. Зашто? Ти треба и дарба да имаш, а треба да имаш и во позадина татко ти да ти остави еден огромен имот и ти само да го трошиш тој имот и да лежиш по тие чајанки, чајджилници кинески во Париз, да пиеш опиум и да измислуваш имажи, например, еден од тие негови имажи, чувен за во парискиот сплин кој што го има, кога излегува таа смрдејата во Паризот, во Париз. Или, да речеме, кога говори да љубиш мртовци, весели мртовци да љубиш. Тоа се гениалци од луѓе, тоа е нешто друго. Убаво што подсети, што кажа, дека пишувањето е пред се разговор, разговор со себе си, бидејќи секој автор, всушност, кога пишува, се обраќа на својот двојник. Тој со него комуницира. Или на својот тројник, може тројца да се. Добро, може и тројник, ама главно двојник, да. Е двојникот. И тој двојникот му вели, добро, прекини доста, затоа што тоа предходно што го напиша е банално или
toliko je dobro, ne prodolžuje, će go rasipeš. No, kako i da je, bo ta tvorečki kreativna igra, bo to je proces na sozdavanje, ti sozdavaš, kako što reče i prednovku, i poezija, i proza, v sučnost, i pesni, i raskazi, i eseji. Pa sakav, vidjeti, najmnogu knjigi imaš sega, nominalno, brojno, poetski, da te prašam. Денеска се вели, обично сите така велат, дека поезијата е во криза. Јас лично не се согласувам со тоа, но би сакал тебе да те слушнам. Дали е тоа точно, дека не. Поезијата е денес во криза? Не, би се согласил. Ето ќе кажам, ќе се обидам да експлицирам неколку примери. Прво, после Втората светска војна, после Требринка, Мајданек, Аушвиц, да. Еден голем мислител на 20-тиот век, Теодор Адорно, кој што нели е прво во Франкфуртската школа на социолози, после преоѓаат во Америка и сад им дава цел простор тамо да ја пренеса цела таа француска, Франкфуртска школа на истражувачи, кој што да цитер, тој има дословно речено, зар е возможна поезија после Аушвиц? Да. Меѓутоа, од 45-та, нели кога изгуби ја нацистите во Германија, па до денес поезијата си продолжи многу гениални поети има. Сега, бидејќи е актуелно, ја само тоа сакам да го потенцирам, може, дали може се рече, дали може да постои поезија после Газа, после оно што се случува во Палестина? Да, да. Да, може тоа нели да се компарира со ова што го рекол Адорно. Меѓутоа, поезијата ќе трае, мислам, се додека ќе трае вистинскиот човек. Јас не зборам за вештачката интелигенција, оти јас не верувам дека вештачката интелигенција ќе може да создава поезија на истото тоа ниво, да речеме, како Едгар Алан По и Гарварот. Да. Ама поезија ќе постои. Зошто? А затоа што ќе постои љубов. Така. Без постоење на љубов не може да постои човек, мислам. Така. Тоа е машина, робот или што знам, компјутер. А додека постои љубов, додека постои пролет, нели сега сме во пролет, да. Која доаѓавме на сетано секаде. Така. Ќе постои и поезија. Так. Зошто? Оти човекот има потреба нештата да ги каже, не мора само со зборови и со интерпункциски знаци, може и со тишина. Као големиот македонски поет Шопов. Ацо Шопов, да. Има потреба да ги каже нештата преку тие средства за да го допре тоа што не може да го допре во вистинскиот живот, да речеме да ја допре убавата девојка, например. Так, так. Тоа сите сме го поминали. Так, так. Оти секој во гимназијата имало некоја која што е убава и секој сакал да биде со неја. Ама не можеш, ќе одбере еден, и другите. Некои пишуваат поезија, некои, што знам, се бава со музика. Тоа е, или некои, да речеме, како Чајковски, тоа го имам во Несоници, да ми е една од најдобрите книги, ќе станел наутро во 8, ќе се избричал, ќе се дотерал, и во 9 ќе седнал на пијаното и знаел дека ќе му дадат музите. И ќе почне да компонира. Јас не случајно го поставив тоа прашање за поезијата, бидејќи, според мене, површно и наивно е да се вели дека сега е време на прозата, не е време на поезијата. Секое време е истовремено и невреме. Ако е време за прозата, зошто не би било и за поезијата, или обратно. Зарем, кога беше време на поезијата, не се создаваше и квалитетна проза. Ние во Македонија истовремено ги имавме и Блаже Конески, и Ацо Шопов, и Радоан Павловски, ама ги имавме и Славко Јанески, и Чинго, и сите други добри, и Солев, и прозаисти. Што сакам со ова да кажам? Прифаќам дека секое време е различно и специфично, но анблок, да се каже сега дека сите сега треба пишуваат проза и дека се чита само проза, не е точно. И сега има добри поети, и сега има добра поезија. Тоа сакав да го кажам. Да, јас се согласувам со тебе и ќе се обидам
su dva primjera, da ga potkrepam ova, koja tvrdim je 20. Prvo, Victor Hugo. Da. Genijalen pisatel. Apsolutno. Ama i genijalen poet. Tako. Znači, za Francuska da zboruje, nekako je jedna od dominantnite književnosti vo svetot. 19. vek, da rećem. Kako što je i ruska, pa ne znam, dominantni se to je književnost. Od druge strane, mi ti živimo ovde, ne li, na Balkanu od Makedonije. Da. Petar M. Andrejevski. Izvoreden. Ima, ima li pojavu... Slavko, Slavko Janevski. Dobro, sa ja Petre. Ajde. Slavko, dobro. Ti. Dobro. Da, evo ti, sve koji preferira neko neko što mu je poblizu. Tako je. Svega. Zar ima po genijalni roman od Pireot? Nema. Ajde. Nema. Ti su se bavac od literature, ti profesori tak, tamo na univerzitetnika, kaže. Ama, od druga strana. Pa zar ima posuptivna poezija od Denicija? Nema. Da reče me. Tako je, nema. Ama čovjek od isti od Osleštica. Tako je. Ne, čovjek od dojen od Marsa. Tako je. Isti od. Znači... I reći si vo neko je slično vreme, da reče mi, da. Ti je svoj zdadeni, ne se... Da. Vo prašanje, ne je golem vremenski razčekor. Ja, zašto ga sagam Petre Andrejevski, počitovanio, zato što ja ima ta knjiga i plus Sitelica na smrta. Ali koji od nas smije to da, da razgovaraš o smrtati? Da. Ja, dobro, može li, može li Bergman da go napravi onaj film od Sedmi otpečat da igra šah so, so smrta? To je drugo, to je druga hemisfera na misla, ta severna. Ама, ете го наши од, ју, од југот, да. Демир Хисаревско, уше малко и море доре Егејско. Да. Тој разговара со смртта, вика, сите лица, ја има таа храма да кажа, сите лица на смртта. А истиот тој, значи, тие, се, тие раскази, истиот тој го прави тој огромен и клучен роман во македонската литература, Пирей. Оти, тоа е македонец од Корни, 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 уништи го, ама немај да го уништи. Па ќе ти извија во некој село, во некој што знам там. Така е, баш така. А од друга страна и да напишеш ти. Во, во изминативе три години во Македонија се одбележуваат и се одбележа три значајни годиштини. 100 години од Блаже Конески, 100 годишнината од Ацо Шопов, а годинава е 90 годишнината од Петре М. Андрејевски. Следното моје прашање, убаво што веќе ти проговори за македонската литература, е моето прашање. Каков е твојот поглед од далеку и од надвор врз ликата на македонската литература овде и сега? Ја знам дека следиш, дека си, реков и пред малку, читач, љубопитник, ајде на кусо. Како изгледа од Истанбул, Турција, тој плеш, тој рефлектор, таа светлина врз македонската литература, што е осветлена? Кога ќе речеме литература, тоа е широк поем, ја не можам да, да зборам да, за... Да. Не сум од... Има такви типови. Добро, пратам, поезија, ајде, и пратам македонска по поезија, да. Специјалисти за секое прашање, да. И за поезија, и за естетика, за се, и за, за роман, се, и за раскав, ја, ја од тие типови да. Не сум. Так. И не дај Боже да бидам. Так. Можам да зборам за... Поезијата. За поезија, можам да за кажам... За есејот. Можам за есејот да кажам, и нормално, за некои изворени појави во книжевността. Так. Например, као Венка Ондоновски сега. Так, так. Тоа е изворена појава во македонската книжевност. Се согласио. За поезијата имав мнение дека после оваа наша генерација, бидејќи имаше еден застој, после оваа наша генерација, кој ченам Славе, Ѓорго, Братислав Ташковски, Јордан Даниловски, кој што еден период нели се трна на страна, да, го да, немаше. Се повлече. Долго време го немаше. Ама после па се појави на Струшки. Бев на тие Струшки, ваше да, се сетјам. Да. Дека ќе има еден, да рече, интеррегнум, еден вакуум ќе има. И го имаше тој вакуум, 10 години, 10-15 години, а да викам, нема ништо. И после, одеднаш, се појави една млада гарнитура, па околу, ај да речеме, 40, но, но, тие со време ќе се селектираат. Да, да, да. Од нормални човечки, некој ќе оди во друга сфера или, што да. Знам, болести имамо, тоа е нормално. Ама па ќе остане едно јадро од 10,
desetina. I tije, normalno si objavio svoju antologiju na ta mlada poezija na 21. vek, si napravio svoj festival, Skopski poetski festival, što da rečeno naše generacije nikad ne bi ni pomislile to, a? Понатаму, многу се дружат, многу во градската библиотека таму прават нонстоп да. И во домот на млади. Организираат настани. Во домот на млади. Нонстоп настани има. Промоции, представување. Објавуваат книги. Разговори. Мислам дека и државата, ова, Министерство култура, добро ги финансира. Ги. И има неколку... Да, ги подхранува. Да, ги подхранува. Има и неколку такви аниматори, што нонстоп се занимаваат со тие промоции, ги шетаат. Сега не сакам да ги именувам нормално, ама ги знаеме сите, да. Што е добро. Тоа говори за една придвиженост во овие, нели како да речеме, скудни времења, економски, политички и така натаму. Е, сега, убаво рече предмалку, секогаш тоа постоело, па и сега тоа ќе се случи спонтано, природно, таа автоселекција, таа филтрација, времето, нели е тој врховен арбитар, ќе го направи тоа, но сакав да те прашам, бидејќи полека одиме кон крајот на разговорот, убаво што проговоривме за тоа што се случува овде кај нас, видено низ твојот диоптер, низ твојата призма, но какви се и кои се тие најнови тенденции во современата турска литература, има ли сличност или дивергентни се, имали големи разлики меѓу ова што се случува кај нас во книжевното творештво и во Турција? Сигурно дека има огромни разлики, меѓутоа има една или две точки кои што се слични, се допираат. Се допираат. Се разликите, нормално, тоа е огромна нација, околу 85-90 милиони тендира, што се наоѓа помеѓу исток и запад, мосте, Македонија е сепак една помала држава, иако Македонија е поетска земја. Да. Чудо за толку народ, да. Не знам колку има македонци, кои што пишуваат на македонски јазик, од 1,5 милиони македонци, да речеме, има сијасе, значи, огромен број на луѓе што пишуваат поезија, да. Проза, есистика, сега не верам дека сето тоа е врвно, да, да. Ама има еден голем квантитет. Так. За разлика од Турција, која што во основата е поделена на две групации. Едни се конзервативни, други се левичари, либерални, ама прото се левичари. И таа групација што е конзервативна, таа си го влече, си ја влече традицијата поетска која што доаѓа уште од средниот век. Која што дојде, да речем, уште од Јунус Емре, од Мевлана, ја влече таа традиција. Класиката, да речем. Класиката, да, и до ден дене, затоа што тие имаат своји кодови во опишувањето. Што е и добро, зошто е добро, затоа што тоа е една одбрана од напливот на она што јас го викам американска. Не постои таква, ама американска, не постои, што не постои американски јазик. Да. Од тој напивлив американски, прво во сферата на војното, а потем и во сите сфери, во културното и така натаму. Затоа е таа конзервативна линија во турската поезија потребна и добра е што постои. Од друга страна, постои таа либерално-левичарска или со универзални вредности кои што се бави. Посебно е таа генерација на 80-тите, во кој што се Аднан Озер, Метин Дженгис, Хајдар Ергулен, кој што и ти, дел од нив ги знаеш. Некој познаеш. Ги познаеш, да, и ја знаеш и лично. Тој поезија, дури си објавил и книга во друштвото објавивте. Е, сега, Ерол, извини, бидејќи кон крајот сме на емисијата, сакам да те прашам, дали ти можеш сега да ни одговориш, дали македонската литература сега се движи по еден нормален или по еден ризичен пат, бидејќи сведоци сме на глобализација, на интернационализација,
Postoji li opasnost da se izgubi ono što predmoku ti go kaže da smo nije poetska nacija, da se izgubi specifično to, to makedonsko, to izvorno, ili, ili uspevame kako pirejot, koliko i da ne gazat i koliko i da ne kornat, da opstojime so nešto naše, autentično. Vidi, jaz, videti, me praša, jaz direktno ću ti odgovoriti. Vo svetu postoji jedna tendencija na transnacionalni literati. Da. E. I tije se mnogo finansirani od određenih grupacij vo svetu. Zašto ti vo, na kraju od neštata, sepak je to profiliranje na određene ideologije. Takvi postoje do Makedonije, ja možem ne redno svega da ih kažem, da, da. Ama jasno je. Da, oti ti objavljavat po cel svet, objavljavat, svega ja čekam, da vi je genijalci li se, koga čitam, da. Pa ne se mnogo porazići od onih koji što objavljavat samo u Makedoniji. Da. Ama vlezeni se u tije krugovi. Ama uspejale, da. Da, u tije transnacionalni. Da. I tije objavljavat po cel svet i poznati se non-stop na nekoj simpozijum i na... Сега, прашањето за македонското. Не може да се... Постои та, тој проблем. Да. Постои та опасност на, на малите народи, на малите, на малите јазици. Што исчезнуваат јазиците. Што исчезнуваат, да. Исчезнуваат културите. Да, културите. Традициите. Оти сепак е ова кирилица, на кирилица се пишува, ама посебна една кирилица. Не е као руската кирилица, так, да речеме. Так. Или основната. Так, ова, так. Или не е како српската. Так. Е, посебна е. Второ, то е мал јазик кој што со време народот се губи, нели младите одат во странство, да. Тоа е најголем проблем во Македонија. Апсолутно. Меѓутоа, јас верувам дека сепак луѓето, особено младите, особено оваа група што за која спомнав 30-40, дека тие нема да дозволат да се изгуби јазикот, да се изгуби литературата на македонски јазик. Нема тоа да се дозволи. И тука, нормално, треба и државата да си превземе нормално одредени мерки. И, нормално, треба и вакви, да не речам како тебе, активисти и, и друштото на писателите, иако се имате само некои проблеми, и друштото на писатели и други асоциации да, так, так, так. Да своја улога. Многу ти благодарам. Намерно ти оти се знаеме со да. Децени и сме да. Близки. Но ти благодарам за ова наша денешна средба и овој разговор и на крајот јас ти благодарам. Од ова интервју да ни оставиш трага, е веќе да, избери една боја која сакаш, ето со сина. Со сината. Да. Овдека напиши го твоето име и презиме. Ние ја викаме таа отворена книга, значи овде е Ерол Туфан. Добро. Е, одлично со покрупни букви што пишуваш. Зашто ќе има изложба од добро, овие, овде? Тука датумот. Значи денеска 8.4.2024 година. Скопје треба, не? Па ти знај дека е Скопје, ама напиши ајде, го слободно. Скопје. Не пречи ништо. Да. А овдека една твоја мисла, една твоја порака. Добро. Како мото, како гесло. По-добро. По-добро. Слободен. По-добро слободен. И само свој. Така. Од колку? Ми се допаѓа ова самосвоен, зашто самосвоен е и самостоен, ама и свој. Да, од колку? Како рекове? Прочитај си. Да, преска го рекове. Заровен. Од колку? Заровен. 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 Во? Заровен елемент. Добро. Во толпата. Или на толпата. Сеја тоа лектор ни треба. Да. Добро? Во толпата. Добро. И сеја можеш тука да се подпишеш. Скратено. Добро, добро. Значи, еве, иако на почетокот од емисијата имаше мисла, ти ја надгради сега во мигот на пишувањето. Да. Тоа зборува дека се е динамично. Да, и се е миг. Се е миг. Ерол Сорака, ти честитам за се досега што си направил, ти благодарам, и што правиш, и што ја поддржуваш македонската книжевност и македонските тука творци. Сум родел, и, тука сум роден. Тука и продолжи да го правиш тоа, и тоа го очекуваме од тебе. Благодарам. За да го напушта своето далечно време,
da zapova do beskraj, kade što nekogaš nikoj ne znajem za pepel da, i da zapova do beskraj, kade što nekogaš nikoj.